Почитувани сограѓани, сите ние заедно се гордееме со нашата Струмица. Ја сакаме затоа што е убава и градена со љубов. Ја сакаме затоа што е прекрасно место за живеење. Ајде сите заедно да ја направиме уште поубава и почиста. Да ја потврдиме нашата љубов кон неа, но и нашата одговорност за средината во која што живееме и работиме. Како претседател на Советот на општина Струмица, но и во името на сите членови на Советот, ве повикувам да се вклучите во еко-акцијата која што ќе се одржи во недела на 22 септември со почеток во 9 часот на зборното место кај спортскиот комплекс Пандев. Целта на оваа акција е сите заедно да исчистиме уште една дива депонија во овој дел од градот и да упатиме порака до сите несовесни граѓани кои што го расфрлаат отпадот на несоодветни места, дека од нас зависи во каква животна средина ќе живееме и каква ќе им ја оставиме на идните генерации. Оваа акција и вашето вклучување во неа нека биде и придонес во кампањата која што во март годинава ја започна Општина Струмица и јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец Екофронт Чиста да ни е, а во која се исчистија поголем дел од дивите депонии во градот и населените места и се разубавија јавните зелени површини. Почитувани сограѓани, ве чекам в недела во 9 часот кај спортскиот комплекс Пандев да ја потврдиме нашата еколошка зрелост и нашата желба за живот во чиста Струмица.